Добар ден. Добар ден. Да ви прашаме, дали чувствувате дека на моменти воздухот во Штипе загаде? Не, не преметувам ја ништо. Јам са по кафиќе, со млади пием виски, ништо не осекева тоа. Со млади пием виски, ништо не осекева тоа. Со млади пием виски, ништо не осекева тоа. Добро е.